Па ние оваа година одвоивме 7 милиони денари од буџетот на општината за 2020 година. Го отпочнуваме проектот во соработка со Општинскиот сојуз на спортови и Сојузот за училиштен спорт при Општина Куманово. Проектот е наречен Пливај и уживај. Има за цел да ги анимира нашите најмлади од основно и средно образование да се активираат на полето на пливањето. Кога имате еден ваков импозантен објект, кој што е најубав, дефинитивно најдобар во државата, треба и да го искористите. Пред неколку години општината се обиде да ги анимира младите, тогаш немаше голем одзив за жал, но сега успеавме заедно со ентузијазмот на професорите, на менаџерските тимови во училиштата да анимираме повеќе од 1000 учелници кои што како дополнителна школска активност го земаат овој предмет во рамки на своја обработка и изучување. Мене ми е драго, горд сум што многу наши млади сограѓани се одповикаа секако со поддршка на своите родители. За нив пливањето ќе биде бесплатно и тука ќе се совладува, целта е да ги совладаме основните техники и основните елементи во пливањето. Целта е да имаме кумановчани кои што знаат да пливаат, но првенствено да имаме здрави млади генерации и барем за кратко и на момент младите да ги оттргнеме од онаа што значи компјутер, континуирано седење во столче и така натаму, бидејќи кога создавате млади генерации, луѓе то се многу посигурни во себе, живеат во спортски дух и едноставно оставате еден простор кој што ќе се надоградува со дополнителна спортска активност, со нивен ангажман во спортските клубови каде што професионално може да се изучува и како пливањето, како спорт. За среќа имаме и голем број спортски клубови кои што се занимаваат со таа дејност и ги потикнувам да продолжат од овој филтер на ученици да го зголемуваат своето членство во клубовите, како би можеле еден ден да дојдеме да имаме и врвни олимпици од нашиот град, бидејќи кумановчани не само по темперамент, туку и по својата физиономија, едноставно одговараат и може да се занимаваат со спорт. На овој начин дополнително ќе се препенираат во најмалата возраст, во формата на градењето на телото и деформитетите кои што најчесто се јавуваат. Затоа ги подкрепувам и воедно ги охрабрувам и родителите и најмладите да се активираат, бидејќи се работи за еден сигурен програм со лица кои што се оспособени, тоа се претежно наставниците по физичко воспитување, кои имаат соодветно образование за оваа дејност и дополнително спасувачите на базенот кои што се секојдневно присутни тука за евентуално несакани инциденти и последици. Благодарам.